Дали знаете дека свадбарските галички церемонии во минатото траеле цели 5 дена? И тоа започнувале со собирање на папрат и јаворово дрво, од кој во дворот на младоженецот се правела колиба која служела за сместување на познатите дебарски топанџии, кои со децении се дел од овие свадбарски веселби. На 2 вечери пред Петровден, со гозба, гости и песна, кај момчето се подготвувал и бајракот. Накитен со многу цвеќиња, срокот, врвот, на што завршува со длаборез дрвен крст, на кој е поставено мијачкото знаме, бајракот се поставувал на еден агол од куќата на претходно подготвена и закована пепарушка на една греда од стрејата. Дали знаете дека скопјанките, оние од побогатите слоеви, не сакале ниту за педа да заостануваат зад Европа? Во 1932 година формирано е нудистичко друштво. Членувале исклучиво жени кои со пајтони оделе во Катланово, се капеле и сончале на тамошните пусти плажи на Пчиња. Но тие неретко оделе и на скришни места на реките Вардар и Треска. Една од најпосетените и најатрактивните била плажата со романтично име Лебед. Се наоѓала во близината на денешниот Луна парк. Дали знаете дека тијатрета од првата половина на 4 век ископана на локалитетот Таранеш, кај дебарското село Селокуќи? Постојат 2 групи чаши тијатрета со фигурален украс и со мрежест дел. Тијатретата од Таранеш е од келнски тип, најбогато декорирана. Чашата има основа на пехар и е изработена од белузлаво стакло. Околу основата има мрежест дел направен од малахитно зелено стакло. На врвот има чешлести орнаменти, а на крагната кафено умбра стакло, на кое е испишан надпис со букви од зелено стакло. Основата на чашата е во форма на шестлисна розета. Во светот се пронајдени вкупно 21 чаша тијатрета. 2 од нив на територијата на поранешна Југославија, во Дарувар, Хрватска и во миниципиумот Коминица кај Дуклја, Црна Гора. Сега е сместена во археолошкиот оддел на Музеот на Македонија.